Во Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ се одржаа финалните натпревари од турнирот во шах, на кој учествуваа 16 натпреварувачи на осум табли. Натпреварувачите се пласираа од училишните натпревари кои беа спроведени деновиве. Почетокот на натпреварот го означи градоначалникот на Кочани Ратко Димитровски, кој истакна. Шахот како веќе влезе во наставна програма во основното училиште, дека веќе втора година како општина го организираме тој општински натпревар и дека заедно со организаторот, Основното училиште „Свети Кирил и Методи“, обезбедивме награди за првите тројца, првите тројца кои што ќе ги освојат првите три места. Според Димитровски, ќе се организира турнир во шах на кој организатор и домаќин ќе биде општина Кочани. Работиме на тоа да оформиме еден шаховски турнир на општина Кочани, по кое што ќе биде препознатливо Кочани и дека заедно со шаховскиот клуб Кочани, кој што има една подолга традиција, ќе го организираме да ги доведеме сите врвни шахисти, врвни светски велемајстори, интернационални мајстори и да Кочани покрај другото биде препознатливо и по шахот. Во општина Кочани инаку во тек се училишните натпревари во повеќе спортски дисциплини. Во тек е општинската лига во футсал, а знаеме дека заврши општинската училишна лига во кошарка за машки и за женски. Исто така учениците се подготвуваат и за пролетниот крос, се подготвуваат и за останатите дисциплини. На крајот на учебната година, значи после 25 мај, ќе бидат и националните натпревари по сите дисциплини. Покровител на училишните натпревари во повеќе спортски дисциплини е општината Кочани.